Pozdravo, ovo je 281. izdanje na Videologija sa Zlatko Jeleski, digitalan kratak osvrt za aktualni filmski ostvarivanja, odnosno spontana kritička analiza koja je zbirna prvi pečatovci ilustrirani sa podvižni sliki. Na današnje od repertoare Past Lives na Celine Song, po kojoj stanova zbor za Nora, glumeno od Greta Lee, i Hae Sung, glumeno od Teo Yeo, koji se prijatelji od detstvoto, koji rastare zajedno u Koreja, no otkako se mjestota na Nora migrira od Koreja vo Kanada, ta započnava nov život i gubi kontakt so Hae Sung. Za dve decenije i podosna povtorno se sretna so njegov vo New York i će se rasplamne nivnato zajedništvo, diskutirajte za nerealiziranata ljubov i preodredenite srodni duši. Самиот наслов е директна алузија на концептот на реинкарнацијата и на екзистирањето на предходните животи, односно атавистичкиот концепт на ин-јун, кој што утврдува нечие доближување до партнерот во зависност колку блиску биле нивните души во предходните животи, концепт кој иако се употребува како фраза за дотворување, вирее во етосот на филмот и е аналоген на невидливата поврзаност која имаат Нора и Хае Сунг во зависност од перпетуалната спојност на нивните души. Во мигот кога физички се раздвојуваат нивните животи, започнува да се менува и погледот на светот на мигрантката Нора, која го менува своето име и презима нов идентитет во друга држава, оддалечувајќи се од незините корејски корења, вклучувајќи го и Хае Сунг. Незините стремежи се менуваат во зависност на тоа како таа созрева, затоа што во детството таа се стреми, например, кон Нобеловата награда, во факултетските денови кон Пулицеровата и денес кон Тони. Со оглед на тоа што се оддалечува од корејскиот менталитет и начин на живот, се што е корејско за неја станува чудно и несвојствено, па затоа Хае Сунг, кој е покорно корејско момче, е помалку непоимлив за неја. Сепак, Нора е растена со истиот тој менталитет да биде најдобра и тогаш кога ја има победено Хае Сунг во училиште со резултатите, до крај на животот ќе го памти како својствен пораз. На секој можен начин се врзани со животите во градовите во кои престојуваат, што Сеул за Нора е странно тело, исто како што Хае Сунг говори дека нема што да бара тој во Нью Йорк, што сведочи за нивната невозможност за правење на компромис еден за друг по поглед на професионалната и приватната ситуираност. Дел од идентитетот на Нора останува во Кореја, кога таа ќе напушти државата, дел кој му е драг на Хае Сунг и рефлексивно ќе го негува, но исто така дел со кој Нора не може да се идентификува, иако знае дека е сврзнат киво од незиното постојање, без разлика на оддалечувањето во време и простор. Ова не е филм за што би било кога би продолжила нечија љубов, туку ова е филм за некоја љубов која никогаш не се материализирала. Нора и Хае Сунг никогаш не биле во врска, така што живеат со незнаењето за тоа како би се однесувале доколку би биле во љубовна врска, и тоа незнаење е невидливата тегоба која им натежнува и се манифестира во немата сцена во која оставен простор помеѓу нив насред збогувањето. Кајањето е евидентно, кое иницира лавина на емоции да се разлеат во мигот кога тие ќе сватат дека ја пропуштиле можноста да бидат заедно во овој живот, без разлика на тоа што може би се сродна душа за друг. Тоа е неостварената врска, за разлика од постоечката врска која Нора ја има со Артур во реалноста, а не во имагинацијата, во тој невидлив симулакрум, кај што се привлечени едни со друг Нора и Хае Сунг во љубов која резонира низ вековите. Вештината да се прикаже љубовната кохезија без употреба на бакнежи и останете тактилни и физички допири е естетската големина со која ја оплеменува оваа творба. Да не заборавам да го напоменам средишниот дел на творбата, кога се обидуваат ликовите со помош на социјалните мрежи да стапат во контакт еден со друг, кои се допишуваат не баре се пар, иако сведочиме на солипсизам, но јасно им е и на двајцата дека дистанцата нема да вроди со плод во нивната нереализирана љубов. Третото тркало, односно сопругот Артур, глумено Джон Магаро, е самосвесен лик дека има преодредена улога на стереотипен љубоморен маж, кој ќе биде антагонизиран од гледачкиот аудиториум, па поради таа самосвесност и неговото одобрување на средбата, излегува надвор од типизираниот калап на ликот. Ликови кои имаат среќни животи, не пателе од травма, нема раздор помеѓу нив, меѓутоа се оставени со една неисполнителна јама во душата, која станува неотојив дел од нивното постоење.
Грета, која ја знаете од сериите The Morning Show и Russian Doll, и Тео, кој го знаете од Decision to Live и филмот Лето, се убедливите носители на филмот. Грета со незината резигнирана глума и потиснување на емоциите, и Тео со потиснувањето на познавањето на англискиот јазик, кој сме го видели во филмови и серии дека доста добро го владе, ја доловија потребната невидлива поврзаност на овие ликови. Голем број на филмови, посебно тие кои почнуваат in media stress, откако ќе се изгледаат до крај, се дознава преозначувањето на воведната сцена, како што е и случајот со овој филм, но режисерката, како гледачи, не изложува на процесот на нагаѓање, односно обсервирање на тројца на Шанг, при што од позиционираноста на телата и нивниот сооднос и експресии се доаѓа до еден заклучок, кој се разбира дека нема да ги содржи сите факти, меѓутоа во сите сценарија Ендру е тој што изгледа дека е третото тркало во врската помеѓу азискиот пар, конклузија која на сите ни е јасна, само не на ликовите со кои ќе ги поминеме овие 2 часа заедно, за да ја одгатнеме мистеријата зошто ова чудна тројка се наоѓа на Шанкот и каква е нивната динамика и заемна врска. Играта со очекувањата и предпоставките ја прави режисерката нивна вешта оркестраторка, без разлика на тоа што гледаме нејзин прв филм. Past Lives, иако естетски е можеби поблизок до делата на Кого Нага, ќе се додаде на листата на исклучителни азиски достварувања на трагање по недопирливата љубов, какви што во изминатите години беа Burning и Decision to Live, па дури и Drive My Car и Wheel of Fortune Fantasy, иако тематски филмот е во рангот на Before трилогијата на Линклетер. Доколку се разбира, ликовите би имале повеќе простор и време да поминат заедно како возрасни, без присуство на сопругот во кадар. Композиторот на одличните хорор филмови Swallowed и The Passenger, Кристофер Бер, колаборира со Даниел Роусен, кои се членови на бендот Grizzly Bear, за потребата на создавање на музиката на филмот, која има доволно простор да ги пополни немите сцени со премолчените емоции, со тоа што во идолизираното минато доминира смут чез мелодијата, са во оддалечените континенти да натежне ламентирачкото пијано, на чез неењето еден за друг, и во нивната повторна средба да добие разиграна димензија гитарата, налик безгрижниот звук од почетокот и оркестрацијата да доминира во нивната разделба во епилогот. Монтажерот на Теренс Малик, Кит Фрасе, умее да ги паралелизира одвоените животи на несудените љубовници, за во мигот кога ќе влезат двајцата во кадар, веќе да сме доволно запознаени со нивните добијети, а при тоа оформува некаков сонлив квалитет, неверојатни постојања сме ги погледнали во некој друг живот. Директорот на фотографија на прекрасната серија на Стив Маккуин Small X, како и инди филмот Bull, Шавиер Киршнер, е задолжен за портретирањето на животите на протагонистите, кај што користи интензивирани бои во романтизираното детство, кои избледуваат во мигот која се оддалечени ликовите и созреваат во сивилото на Сеул, Нјујорк, додека повторно не се пресретнат и се разгори таа нереализирана љубов и на колоритен план, со постојани доближување и движење на камерата во кадар, иако ќе се памти филмот по впечатливите широки планови во кои се уловени ликовите на среден Нјујорк. Тоа што снима на 35 мм филмска лента е само дополнителна топлина на боите и текстурата која го збогатува погледнатото дело. Ова е дебитанско долгометражно остварување на Селин Сонг, која што претходно ги пишуваше сценаријата на фентези серијата The Wheel of Time, која што беше премногу дијетална за мој вкус за да ја догледам, за тоа што е наменета за помладата гледачка популација, но тоа не го негира квалитетот што го поседува во рамките на предвидената целна група, кај што до израз доаѓа авантуристичкиот дух на магичниот свет, адаптирано делото на Роберт Джордан. Сонг, иако е авторка на театарски пиеси, во незиниот деби филм демонстрира врвно мајсторство при употребата на суптилностите со кои ги дефинира карактерите на кои судено име да бидат заедно, ама самите не преземаат ништо за тоа да се случи, не дозволувајќи да се вкрстат нивните животи во возрастните години, разидувајќи се со горчина од незнаењето што би било, доколку би било. Уверен сум дека веќе е преплавен со понуди селен за нови проекти, но ова наистина деликатна способност за доближување до невидливите и потиснати емоции, сметам дека е особина со која малку режисери умеат да се изразат. Тоа не значи дека овој сентиментален пристап ќе биде посечив вкус, посебно за тие кои сакаат грандиозни сцени со наплив на тензија и акција, затоа што неудобноста во кадарот на ликовите може би ќе биде недоволна за гледачите без трпение и внимание, за кои филмовите кои ги рецензирам во Видеологија секако дека не се за нив. Сепак, емоционалната силина на овој едноставен филм лежи во кадрите во кои корејците се заедно, а не во сцените во кои што се одвоени.
Филмот ја имаше својата премиера на Sundance и потоа беше дел од неколкуте филмови кои мигрираа на европскиот континент за да бидат прикажани на Берлинале. Меѓутоа, не беше награден со ниту едно признание. Во текот на годината повторно се врати на фестивалите во САД и потоа играше во Јерусалим, Сарајево, Единбург и Нов Зеланд и ќе биде прикажан на Интернационалниот филмски фестивал Браќа Манаки. Уште од Sundance филмот го купи A24 затоа што естетиката која ја поседува одговара на нивниот каталог на издание. Доколку дистрибутерот вложи сериозни средства за лобирање и промоција на филмот, не би бил изненаден да стане Оскаровец или добитник на Independent Spirit во најмала рак. Кревок и нежен филм за несудената романса на двајца најдобри пријатели, кои мора да се носат со тежината на нереализираната љубов помеѓу нив, додека пуштаат корења во различни градови на различни континенти. Помеѓу нив, режисерката успеа да долови невидлива близкост, која секој гледач може да ја почувствува, иако не ја гледа во физичкиот простор, и тоа е чинител кој ќе се зарие длабоко во кожата на секој гледач и ќе го евоцира да размислува за своите минати животи. Ако морам да го еволуирам, тогаш Past Lives од мене има 4.5 од 5. Доколку ви се допадна 281-то издание на дигиталната архива Видеологија, лайкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последните и познатите рецензии на виртуелната полица. Благодарам за вниманието. Поздрав!